Почитувани медиуми, благодарам прво на големиот интерес, покажан ваша страна за овој прес и се надевам со ваша помош. Информацијата која денеска ќе ја сопштам како координатор на работна група за отстранување на хаварисани возила ќе допре до секој граѓанин. На 24. септември се одржа локален совет за превенција и од страна на градоначалникот Максим Димитриевски беа формирани неколку работни групи кои работат на актуелни проблеми во општина Куманово. Оваа работна група составена од раководителот на сектор за комунални работи, од раководителот на сектор за инспекција, од БД директорот на ЈП Куманово паркинг, од СВР Куманово за сообраќај, започна да одлучи при решавање на проблемот со отстранување на хаварисани возила да започне прво со меки мерки, односно со давање на бесплатна услуга на нашите сограѓани собственици на хаварисани автомобили. Општина Куманово заедно со ЈП Куманово паркинг и СВР Куманово ќе спроведе акција за отстранување на хаварисани автомобили кои не се во возна состојба и со години зафаќат површини, јавни површини и паркинг простор. Од тие причини ви известувам дека во наредниот период, започнувајќи од понеделник од 28 октомври, па наредните 30 дена, сите собственици на хаварисани автомобили може да се јават од 8 до 16 часот на телефонскиот брод број 075-221-372 со цел службите на јавното предпријатие Куманово паркинг бесплатно да го транспортират возилото до лиценциран отпад за железо. Собственикот на автомобилот треба да биде присутен на проценката и за истиот ќе си добие паричен надоместок, секако во соодветност од тежината на автомобилот. Значи, станува збор за бесплатна услуга, која нуди Општина Куманово преко ЈП Куманово паркинг, со цел да се ослободи паркинг простор и граѓаните да се ослободат од хаварисаните автомобили. По истекот на периодот од 30 дена, службите ќе пристапат кон целосно и неселективно отстранување на хаварисаните возила со цел ослободување на паркинг простор во Општина Куманово. Според првичните информации добиени од комунални инспектори, само во централното градско подрачје во Општина Куманово има околу 70 автомобили кои долг временски период зафаќаат простор на јавни површини и на паркинг површини. Истите се доставени до СВР и се врши проверка на собствеността. Како работна група, сметаме дека е време да се справиме со проблемот со паркирањето во Куманово и дека е најсоодветно да се започне прво со ослободување на простор кој веќе постои и е наменет за таа работа. Ви благодарам.